Да се собереме сите заедно, да се сплотиме и да си го зачуваме нашето вековно име Македонија, нашиот идентитет, чест и достоинство. Со оваа порака, Здружението за неменливост на името Македонија ги повикува сите граѓани на Македонија, сите Македонци, овде во Македонија и ширум светот, да се придружат на 24-часовниот штрајк со глад, со единствена цел неменливост на името Македонија. Целта на штрајкот, како што рече претседателот на Здружението, Ѓорѓи Филев, е да не се смени името, но не е упатено кон политичарите, ниту кон нашиот јужен сосед, кој го оспорува името на земјава, туку кон позитивна енергија на сите луѓе кои ја имаат во себе. Утре почнува првиот штрајк, 24 часа. Предупредувачки што ќе биде, да речеме, за луѓе само што имаат наполнето 18 години. Здравствено ќе има екипа од Невромедика која, да речеме, ќе даде секој од нас исказ, ќе потпише дека доброволно пристапува во штрајк и 24 часа ќе бидеме со вода. Вториот ќе биде февруар-март, 48 часа, тога исто ќе биде по цела Македонија, ќе се потрудиме во секоја општина да се тоа организира, и третиот јуни-јули ќе биде бесконечен, кај нас и надвор од Македонија во диаспората, во кој ќе бидат уклучени, веќе има најави и странци кои сакат да протестираат, иако не се македонци. Јас мислам, не смее никој да се дрзне да го смени името, зашто го знам овој контакт каков е. Тој што ќе се дрзне да го промени името, природата стварно ќе го добро казни, неговиот ген е уништен. На овој штрајк, кој ќе започне утре во 18 часот во библиотеката Браќа Миладинови во Скопје, можат да се пријават сите, без разлика на пол, вера и нација, со наполнети 18 години. Со самата таа позитивна помисла, со тој штрајк со глад што го прави, или еве Ѓоко сега што кажува, секој, значи, не мора да дојде во библиотеката, може и дома тоа да го направи. На тој начин се сплотува енергијата, кога вие сте насочени кон една мисла, кон една цел. Нашата цел е ништо не е друго, туку зачувување на името Македонија. По секој основ, јазик, идентитет и све. Ова што вика Ѓоко за политичарите. Значи, овде ние што повикуваме? Ние во ова влегуваме онакви кои што сме од Господ создадени. Секој си има своја, ние не, него тука, не, политичка определба, професија или било што. Може ли за 24 часа сето тоа да си го стави на страна? Бизнисот, политичката ориентација и слично. Голиот човек што е во него, исконски од Господ создаден, тој да се приклучи на ова. Здружението на граѓани за неменување на името Македонија во иднина ќе преземе, иницира, организира, реализира низа активности, меѓу кои организирање штрајк со глад, со една и единствена цел неменување на името.